Од денес и официјално календарски започна долгото топло лето, во кое Штипјани ќе барат можност и начин како да го испланираат и да го искористат. Меѓу ние секако најголем број го сочинуваат спортистите и рекреативците од најразлични возрасни категории. Јавното предпријатие Штипион мисли на нив и во подобрување на условите на спортските терени. Пред известно време игралиштето, и така да речем, еден спортски терен во насоба Дузла ќе оградивме. Пред некој ден и завршивме со уредување на самите трибини, така да граѓаните може да го користат овој простор за нивните спортски активности, а од друга страна и оние кои што сакат да следат на фудбалски или спортски активности, да можат да седнат и пријатно да се чувствуваат за ова време. Значи, со овие трибини ни овозможивме на овој простор да се одржуваат и турнири, така да поголем број на луѓе можат да дојдат и да ги следат овие спортски надпревари. И во периодот што следи, јавното предпријатие Стипион има зацртано активности околу поправка на оштетените кошови и други спортски реквизити на спортските терени во автокоманда во населбата Баби во 8 ноември. Веќе во следната недела сето ова ќе се санира со цел спортистите и рекреативците да можат да ги користат спортските терени, а бројката кажува дека масовноста е се поголема.